Добар ден на сите. Универзитетот денес е домаќи на 40 нови студенти на програмата Erasmus Plus од скоро сите земји на Европска Унија. Станува збор за 40 студенти кои што во изминатите 5 месеци ќе бидат домаќини на Универзитетот Гоце Делчев, на низините единици, домаќини на градот Штип, домаќини на државата Македонија, и станува збор за активности кои што во изминатите 5 месеци врз основа на она кое што го договориле со своите професори, ќе работат на нови активности во наставата, во истражувањето и во апликативната дејност. Станува збор за една многу динамична програма на која што на вистина универзитетот во изминатите 3-4 години го работи доста добро. Во изминатите години се направија повеќе од 290 договори со универзитети од Европска Унија. Во моментот се реализираат 100 предавања на различни професори од различни универзитети на земјата на Европска Унија благодарение на програмата Erasmus Plus. Станува збор за една многу важна и добра програма, каде што преку интернационализацијата и размената на студенти и професори, всушност станува размена на креативноста, на новите идеи, на новите знаења. Интернационализацијата веќе е многу повеќе од традиција и од една амбиција, бидејќи станува збор за спојување на заеднички идеи, за соработки кои што веројатно и со надеж ќе продолжат и по завршување на нивните студии. Ние очекуваме и се надеваме дека ќе бидеме добри домаќини како универзитет, очекуваме дека истите студенти ќе бидат препознаени во средината во која што ќе живеат и ќе делуваат во изминатите 5 до 6 месеци. Го решите ли проблемот со сместувањето на студентите? Решено е сместувањето, тоа е врз основа на активности кои што веќе претходно се договорени, но тоа останува еден сериозен проблем и на нашата институција и на градот, каде што ваквите ситуации во кои што доаѓаат студенти и професори од повеќе земји на вистина треба да има едно место во кое што ќе биде пристојно, ќе биде организирано и ќе биде специализирано и наменски наменето за потребите на универзитетот. Колку македонски студенти во универзитетот кој се делче? Значи, во изминатите 4 години повеќе од 150 студенти од универзитетот заминуваат. Во моментот е конкурсот и апликацијата која што ќе трае до 28 март, каде што врз основа на критериуми и врз основа на избор на студенти ќе заминат не само на настава во земји на Европска Унија, туку и на пракса. Тоа значи дека тие може да посетуваат компании како Google, како Microsoft, на единици во Европа, компании за различна автомобилска индустрија, се за потребите на она што всушност ќе представува нивно едно работно место. Овој семестар групата која што престојува на нашиот универзитет, најголем дел од нив се на факултетот за медицински науки, потоа имаме студенти кои што се во Франција, се на факултетот за информатика, студенти кои што се на економскиот факултет, на ликовната академија, на машинскиот факултет и студенти кои што се на правниот факултет. Покрај студии имаме група од Шпанија кои што се на пракса и тие остваруваат праксата и во деловите и во лабораториите на УГД, но и во клиничките болници за кои што УГД има соработка. Од каде се студентите, од кои земји? Ова група, најголем дел студентите се од Италија, Франција, имаме група од Шпанија, Португалија, Турција, Полска, Романија. До преходната година можам да кажам дека УГД учествуваше само во испраќање на наши студенти преку Erasmus Plus програмата и секоја година ние распишуваме конкурс за над 50 мобилности секој семестар, што значи дека ова година е распишан за 50 студенти кои што може да заминат на студии или на пракса во некој од универзитетите со кои што имаме соработка. Од ова година на располагање се над 300 универзитети, тоа се 300 договори со кои што УГД да соработува и студентите може да избират да бидат дел од некој од универзитети. Yeah, I am from Poland. I'm study here Faculty of Medicine. I am from Medical University of Lublin. It's east part of Poland, and I choose this university because we have agreement between our universities, and I am really interesting about Baltic culture, and also it was amazing that I can study here in English language compared to other universities. From France, I'm a computer science student. I'm here because my university at Besançon have an agreement with Gocce Delchev University. I'm really interested by Stip and all Macedonian country, and I'm happy to be here. I hope I will have a nice semester. Yeah.